Не, бе, за Владо Чарноземски, бидејќи ја отвори темата, Јас имам пеено песна. Не, сакам да кажам само да, значи не е тоа воопшто ниту тајно, ниту непознато во историјата, ниту Слики, ние видеа има, сега свашта нешто има. Као открив. Познато е дека Владо Чарноземски буквално убиството еве на Караџорџевиќ нема врска со македонска приказна, значи буквално е платен од интерес на Германија и на Италија за да се Дури случи не е тоа ни интерес на Бугарија. Не е ни интерес на Бугарија, врска нема, значи тоа е Италија и Германија си имаат интерес, тие ја најмуваат цела приказка, ги најмуваат усташите, овој како познаник на усташите, дури него не најмуваат и него. Значи тие усташите ги Платени убица. Да, и тој знаат дека соработуваат, бидејќи тој му беше на усташите, Владо Чарноземски му беше инструктор во Јанка Пустар. Не обратно. Значи тој ги учеше. А тој ги учеше. Тој ги учеше усташите како и тие се контактите први меѓу ВМРО и усташкава организација. Така да и тоа е уште од 30-те години на почеток. Така да не е тоа ништо ново, меѓутоа е тоа толку потиснато, ова што го збораме, преку песни, преку култура, преку кај на здружение се појавија Владо Чарноземски, така да Не, и граорно друштво че имаш и сега шириме култура. Шириме култура. Значи, Така буквално да. и преку образованието и преку институциите на државата. Еве, пример, сега се пеат песни за Тодор Александров. Јас не знам дали порано се пееле такви песни. И дури, пример, се прават поприфатливи ако некој бенд, не знам што е кул, ќе земе, ќе ја препее песната и на тој начин се врши влијание врз младите.